Во Тетово во изминативе 24 часа починаа двајца пациенти, кај кои претходно им беше диагностициран коронавирус. Со тоа во овој град имаме вкупно 3 смртни случаи со COVID-19. Во Тетовски има регистриран само еден нов пациент со COVID-19, со тоа вкупната бројка на заразени изнесува 30. Од Центарот за јавно здравје Тетово велат дека градот веќе станува ризичен, затоа што граѓаните не ги почитуваат мерките. Апел до целокупното население на градот Тетово да ги почитува мерките пропишани од влада и од Министерство за здравство. Од кризниот штаб Тетово апелираат на поголема совест кај граѓаните држење дистанци и самоизолација. Уште еднаш ги повикуваме граѓаните да ги почитуваат за здравствените препораки и владините мерки. Одржувајте социјална дистанца, избегнувајте групирање во поголеми групи, редовно мите ги рацете и избегнувајте непотребно напуштање на домовите. Во следните 2 седмици се очекува да се зголеми бројот на заразени лица и да ја постигне кулминацијата на оваа пандемија кај нас. Затоа, соработката и одговорното однесување на секој граѓанин е неприкосновена и многу потребна. Апелираат Народната банка да преземе конкретни мерки за банките во Тетово, да го прилагодат работното време на оваа вонредна состојба и да најдат модул за исплаќање на пензиите преку пошта, со цел старите лица да не се собираат и групираат пред банкоматите и влезовите на банките.